I sunčan 9. juli 1969. godina, za sekoga se spusti teški očeličen zatvorač na optečnio tunel i započne da se radje Zerotovo blizinata na gradot Debar. Prekite crn drim i radika, sega go završuvaat svojot pat vo ogromniot bazen, so čiji vodi počne da se izdiga Zeroto i v 1969. dosta sa vrvna rabotna visočina. Езерото се простре на 12,5 квадратни километри и во должина од 30 километри. Живописниот Горенечки мост, со паметењата за човеково обстојување, е пренесен од овде со вложувања на инвеститорот и со можности да се постави на друга погодна локација. Пасторалата се напушти во името на нови вредности. Нова убавина и функција се роди и со Мелничкиот мост, првот ваков вид во Социјалистичка Република Македонија. Допирот на добрите асфалтни патишта го презеде овој голем и изложен мост. Врз исчезнатите траги на старите прашливи и неудобни патишта се јави нова, побогата слика. Мостот во секој поглед е единствено проектанско и градежно дело. Ова елегантна конструкција во должина од 370 метри е изградена од преднапрегнат бетон и челишна конструкција. Половозната плоча е од армиран бетон МБ-600. Преднапрегањето е извршено со кабли од 12 жили со пречник од 7 мм. Каблите се изработени од висококвалитетен челик. Широчината на коловозот на мостот изнесува 6 метри, а пешачките патеки од двете страни се со широчина од 1 метар. Со овие вредности, Мелничкиот мост ке доближува и пренесува нови плодни видувања за човека.